Решен проблемот со платите на професорите во Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо во Делчево. Благајникот и секретарот во гимназијата суспендирани по налог на веде директорката Билјана Петровска, пошто се смирија тензиите околу негодувањето на професорите за неисплатената септемвриска плата. Веднаш по нивната суспензија, вели директорката, формиран е тим од гимназијата и општината за побрзо изготвување на платата на вработените, која денес веќе е испратена до Министерството, а за неколку дена ќе легне и на сметките на професорите. Да, суспендирани се двајца вработени, станува збор за секретарот и благајникот архивар во училиштето, а причината е нивното неколку месечно одбивање да си ги извршуваат своите работни задачи и посебно за благајникот не постапување по за изработка на платите по колективниот договор кој што е обврзувачки за сите училишта во Македонија по кој што се земат плата. По нивното суспендирање денеска направена е платата, односно направени се платните списоци така како што треба. Тие платни списоци испратени се до Министерството за образование и очекуваме дека во следните два дена ќе бидат одобрени и дека ќе можеме да земеме плата. Се смирија ли тензиите кај другите професори кои што негодуваа? Мислам дека да, значи главниот проблем беше немањето на плата. Причината за тоа што немавме плата, мислам дека е од странета со суспендирањето на двајцата вработени и тензиите треба да така да се намалат, односно професорите со земањето на плата ќе бидат задоволни. Наставниот процес, вели директорката, тече нормално. Нема ниту имало прекини во часовите на средношколците. Наставата тече најнормално. Сега е по распоред втората смена. Така да по распоред на часовите се одвива во најдобар ред. Инаку веде директорката Билјана Петровска поради проблемот околу доцнењето на платите, од морални причини се поднесе оставка од функцијата директор на гимназијата. Останува разрешницата дали градоначалникот на општина Делчево Дарко Шехтански ќе ја прифати незината оставка или ќе реши да остане на чело на гимназијата, да се бори и да ги решава проблемите во средното образование во Делчево.